Какво ќе биде ова лето? Која ќе биде просечната температура и останати детали за времето? Ќе ви раскаже нашиот Силвестар Ведар. Нека ног, драги мои! Време е да се опуштите! Почнува лето, сонце, забава, плажа, летни авантури! Но само ако живеете во Спотна Рик Иглезиас, ако живеете во Македонија, ќе го правите истото што сте го правили цела година, само на плюс 40 степени. Биометео, повелно ако си сончев колектор. Добро утро и се гледаме на есен. Дечки, чекайте!